во 2018 година првичните индикатори покажуваат раст и раздвижување на економијата. Например, во јануари и февруари годинава во споредба со претходната година, индустријското производство расте за 5,6%, има сериозен раст на извозот, некаде околу 24%, потоа кредитната активност во првите месеци е исто така раздвижена и висока, и што е за особено позитивно што се развижува и кај компаниите, бидејќи во изминатиот период главно беше во секторот на домакинствата. И како нешто што е многу важно, еве оној податок дека и платите во Македонија започнаа веќе вистински да растат. Имаме раст од 5,6% на годишна основа, што ја зголеми просечната плата некаде за 1250 денари. За прв пат имаме просечна плата на 24.000 денари. Ова се први сигнали дека македонската економија оди во добра насока. После 2017 година, каде што имавме ноки ден, имавме половина од годината со економски пад, потоа започна да се движи позитивно економијата. Сега 2018 година може да се очекува дека ќе биде сериозен пресврт и економијата ќе почне да, значи, се движи веќе во добра насока.